наставниците од Сојот Тукузмани Осиповски Питу од Прилеп по повод новогодишните и божичните празници решија да го организираат овој хуманитарен базар и да ја покажат својата хуманост на дело. Нивната креативност се виде денес на дело и благодарни сме што имаме вредни ученици и вредни наставници. Парите кои ќе се соберат од новогодишниот базар ќе бидат наменети за пакетчиња за центарот кој е веднаш тука до нас и другиот дел од парите ќе бидат наменети за лекување на младо момче од Скопје.